Добар ден, почитувана екселенција, госпоѓа амбасадорка Дрекслер, почитувани претставници од Канцеларијата за врски на Сојузната полиција на Германија, почитувани колеги, денес сме собрани во Министерството за внатрешни работи за да одбележиме една значајна точка во нашата соработка со Сојузна Република Германија. Оваа церемонија не е само формално примопредавање на донации, таа е и символ на доверба, партнерство и заедничка посветеност кон безбедноста и стабилноста. Во изминатите години, Министерството за внатрешни работи имаше чест да добие континуирана поддршка од германската страна преку донации и обуки. Денес, со вкупна вредност од околу 600.000 евра, ја примаме опремата набавена во 2024 и 2025 година, која ќе биде од суштинско значење за нашите служби. Оваа опрема, која се состои од моторни возила, термовизиски камери, компјутери, софтвер, специјализирани уреди за проверка на документи и специјални возила за воздухопловната единица, претставува конкретна и практична поддршка за сите наши структури. Таа ќе ја зголеми ефикасноста на Одделот за гранични работи и миграции, ќе ја зајакне борбата против трговија со луѓе и криумчарење мигранти, ќе ја подобри криминалистичко-разузнавачката анализа и ќе овозможи посовремени форензички испитувања. Поважно од самата опрема е пораката која што ја носи оваа донација, а тоа е дека Германија и Македонија стојат рамо до рамо во заедничката борба против организираниот криминал, во заштитата на нашите граници и во обезбедувањето на сигурноста на македонските граѓани. Соработката меѓу нашите институции не се мери само во материјални средства, туку и во знаење, искуство и доверба. Шесте обуки кои што беа организирани за нашите службеници се доказ дека ова партнерство е насочено кон долгорочна изградба на капацитетите и професионализација на македонската полиција. Дозволете ми да изразам огромна благодарност до Сојузната полиција на Германија, до амбасадата на Германија, лично до амбасадорката од Германија во Скопје, до сите оние кои што придонесоа оваа соработка да биде таква каква што е, а таа секако е многу успешна. Вашата поддршка е доказ дека меѓународната солидарност и партнерство се клучни за справување со современите безбедносни предизвици. Убеден сум дека оваа соработка ќе продолжи да се развива и во иднина, носејќи нови можности за зајакнување на нашите институции и за унапредување на безбедноста во нашата земја. Ви благодарам, амбасадорке, лично. Sehr geehrter Herr Minister, sehr geehrter Herr Direktor Janev. Ви благодарам многу, почитуван министре, почитуван директор Јанев, почитувани колеги, почитувани колеги од Германската гранична полиција, почитувани колеги од различните одделенија од Министерството за внатрешни работи. Меѓуграничната соработка помеѓу нашите две држави има долга традиција и еве веќе 6 години како имаме ние канцеларија за врски тука. Во изминативе години светот се соочува со се повеќе геополитички предизвици и несигурности, па затоа ние имаме потреба како Европа потесно и повеќе да соработуваме заедно и да правиме повеќе инвестиции во безбедноста, за да можеме да обстоиме и во иднина. Одговорноста за безбедноста во Европа не е само прашање на одбраната и на надворешната безбедност, туку е и прашање и на внатрешната безбедност. Без внатрешна безбедност, без безбедни граници не може да ја гарантираме стабилноста. Токму поради тоа соработката со граничната полиција ни е особено важна, а техничката опрема ќе ги прошири капацитетите на македонската гранична полиција во борбата со организираниот криминал, со нелегалната трговија со луѓе и со илегалната миграција. И ова јакнење на тукашните капацитети е во интерес на сите нас европјани и ни ја јакне Европа како таква. Многу ме радува што денеска можеме тука да сме заедно во една доверлива и колегијална атмосфера и особено сакам да изразам благодарност до сите оние кои што секој ден се залага за заштита на населението, за заштита на граѓаните, а и ве уверувам дека Германија ќе стои на страната на Северна Македонија и во иднина, особено во безбедноста. Mazedoniens bei der Stärkung der Sicherheit stehen wird. Благодарам. Dankeschön. Dankeschön.